Што прави и што ќе направи општината за родовата еднаквост годинава? Ова е годишниот планер кој Здружението за унапредување на родовата еднаквост акција Здруженска од Скопје во соработка со Институтот за развој на заедницата од Тетово го претстави на средбата со претставниците од општините Тетово, Јагуновце, Брвеница, Боговиње, Желино и Теарце. Целта на средбата е да претставиме резултати од едно истражување за спроведувањето на новиот закон за еднакви можности на мажите и жените и врз основа на тие наоди една информативно-едукативна алатка, односно планер за еднакви можности за мажите и жените, кој е наменет првенствено за единиците на локалната самоуправа, за да можат да ги интензивираат активностите поврзани со спроведување на обврските кои произлегуваат од овој закон за нив. Оваа алатка всушност треба да им помогне како информатор за тоа што се обврските од законот, како насочувач, значи, за да тие знаат како сите тие обврски да ги операционализираат и еден вид потсетник, бидејќи алатката е изработена во вид на ѕиден планер и календар во кој се содржани, сумирани сите обврски на законот, начинот на кој може да се операционализираат и има еден дел кој се однесува на тоа како, кои специфични активности можат да се превземат и да се следи динамиката на нивното спроведување. Планерот е заснован на резултатите од мониторингот на спроведувањето на законот за еднакви можности на мажите и жените спроведен од акција Здруженска во 2012 година. Тоа резултатите од мониторингот покажуваат дека законот за еднакви можности на жените и мажите, кој е усвоен во февруари 2012, му се посветува многу малку внимание, односно она што значи имплементација на едно иницијално техничко ниво е исклучително ниско, а камоли нешто што подразбира активно унапредување на мерки за активно унапредување на родовата еднаквост или пак процеси на трансформирање на управувачките и планирачките процеси кои би требало да превенираат една нееднаквост, така што сметавме дека е добро да, еве, да помогнеме на некој начин, да ги насочиме локалната администрација во спроведувањето на тие обврски. Оваа активност е дел од проектот на акција Здруженска „Родовата еднаквост е секојдневна потреба“, поддржан од проектот на УСАИД за граѓанско општество, а спроведуван од Фондацијата Отворено општество Македонија.